Овие екстремно топли денови исклучително е важно да се внимава и на начинот на исхрана, а за тоа како да се заштитиме од топлото сонце преку начинот на исхрана разговараме со нутриционистката Тања Турунџиева. Госпоѓо Турунџиева, најнапред добро дојдовте во вестите на Канал 5. А освен што секојдневно надлежните апелираат да се внесуваат што поголем број на течности, апелираат и да се внимава на начинот на исхрана, односно да се внесува што е можно полесна и поздрава исхрана и тоа во помали количини. Што треба најмногу да се јаде во овие топли денови, а каква храна треба да се избегну? Најнапред, добар ден и поздрав до сите оние кои што не гледаат во вестите на Канал 5. Токму така, значи, периодов е исклучително жешки и високи температури. Нашиот организам се адаптира, меѓутоа во одредени ситуации не. Неминовно е секојдневно да се внесуваат течности задолжително распределени во текот на денот, присуството да биде минимум 2 литра и се повеќе колку што може организмот да поднесе, и тоа вода која што е задолжителна, и природно цедени сокови од овош и од зеленчук разредени со вода, разблажена форма. Кога говориме за внес на храна, се мисли на доволен внес на овош и на зеленчуци кои што ќе бидат во сирова форма, затоа што тие ќе го ревитализираат нашиот организам, нема да дозволат да дојдеме до дехидрирање, ќе го полнат со енергија, воедно и самото овоше кое што е присутно во моментот ни прави благодет, почнувајќи од лубениците, дињите, праските, кајсиите. Тие и не само што внатрешно ќе не ревитализира, туку и ја штитат нашата кожа од топлината и од жештината. Задолжително со секој оброк кој што ќе биде приготвен да има свежи салати, дури и може да се направи ден каде што ќе внесуваме само сирова храна, ништо нема да биде на нашиот организам, него напротив, ќе имаме повеќе енергија, повеќе сила, со стапеност на јатките кои што ќе го држат нивото на присуството на хранливи продукти дополнителни на нашиот организам, и традиционалните македонски јадења. Летните манџи, барем на овие простори, сме познати по приготвување на летни манџи или турлитави, каде што зеленчукот ќе биде минимално обработен, нема да го токсицира организмот и да го обтоварува дополнително со варење на храната, а ќе бидеме сити и добро ќе се чувствуваме. Така, госпоѓа Турунџиева, колку масната храна влијае при добивањето на топлотен удар? Апсолутно, секоја масна и пржена храна прво го обтоварува организмот, токсично делува, а и текако е штетна на самите овие горештини, бидејќи на организмот му треба многу повеќе време за да ја обработи. А и самата храна, која што е масна, ако не е адекватно чувана, би можела да дојде до несакани последици, и често отруењата со храните токму во овој период се неминовни заради тоа што не е адекватна, чувањето на самата храна е неадекватна. Кога би бирале нели за каква храна да се одлучиме, секогаш да гледаме тоа да биде чорбеста исхрана, со што помалку внес на мрсна храна, а уште помалку пржена храна.